Кандидатите за градоначалници на СДС се избрани по калапот на Зоран Заев, без морал, со црни петна и афери зад себе. Кандидатот за градоначалник на СДС за општина Аеродром, Златко Марин, под дејство на алкохол, направил тежок сообраќаен прекршок. Човекот кој претендира за прв човек на општината направил сообраќајка под дејство на алкохол. Според извештаите на МВР, пред неколку години, со 1,7 промиле алкохол во крвта, на булеварот Илинден со огромна брзина удрил во друго возило и возачот во другото возило се здобил со тешки телесни повреди. Тешкиот сообраќаен прекршок бил констатиран од страна на полицијата и била пропишана парична казна и доколку не ја платил, истата тогаш требало да заврши со казна затвор. На ваков начин не би му дале ни автомобил да управува, ни пак да води општина. Аеродром заслужува подобро. Аеродром заслужува човек кој е чесен и одговорен, работлив и од збор. Поради тоа, граѓаните на Аеродром на 15 октомври на локалните избори нема да дозволат ваков човек да биде градоначалник.